Вие кажете. То вие со дони, тие што беса. Не. А ја не сум од тие. Тоа е како Берут раскопано. Ето во од град село Прат, во Маровци, треба да се бутне ваа влада под хитно. Не. Нема тука што. Инаку требали. Инаку. Ма кој е во само маски на народ, нели глад леп се качува, се качува на народ, мојски снато више не. Не, не, не. Откачи закачи.